Комплексот Еленец на Осоговските планини по шести пат ќе биде местото каде што се одржува познатата манифестација Бабина баница. Во еден од најубавите предели на Осоговските планини, во близина на селото Цера, на традиционален македонски начин, пензионерките ќе месат, сукат и печат баници под вршник. Манифестацијата од година во година е вистинска атракција за пензионерите, не само од нашава држава, туку присуствуваат и гости од соседните земји. На оваа место се собираат над 5000 гости од сите страни на државата. Оваа година ќе се одржи на 11 јуни. Ја користам оваа можност да ги поканам сите здруженија од Републиката, меѓутоа не само пензионери, и сите оние добронамерни луѓе што сакат да дојдат на локалитетот Еленец, на 1163 метри надморска височина, да уживаат во убавините на Осоговските планини, да прошетаат, да наберат планински чај, да уживаат во музиката и онај поготово кулинарскиот дел кој предизвикува големо внимание кај посетителите. Во рамките на манифестацијата има и културно-уметнички дел, за кој е одговорен КИЦ Романса од Македонска Каменица. Културно-информативниот центар Романса Македонска Каменица за оваа година има предвидено богата културна програма. Покрај локален бенд од општина Македонска Каменица ќе учествуваат и голем број на културно-уметнички друштва од Република Македонија, како и од соседна Република Бугарија. Здружението на пензионерите ги покануваат гостите да го посетат и градот Македонска Каменица, како еден од најубавите, најчистите градови на Истокот. И оваа година манифестацијата ја организираат Здружението на пензионери и општина Македонска Каменица, која од буџетот издвојува средства за реализација на познатата Бабина баница.